Ти збориш многу јавно, се мешаш во политика, а дали тоа што го зборувам, викам јас, е нешто лажно или извртено? Или се факти? Или овде зборам за политика или пеам. Да. Ама ти како што збориш, вика, за нив, еве така имам право за тебе. Викам, разликата е огромна. Зошто? Јас, мојата доверба, мојата иднина, иднината на моите деца и на мојот социјален и економски моментален статус, сум ја доверил на Александар Бичиклиски, тој е одговорен за тоа. Тој, затоа сум му дал доверба да ме претставува мене во парламентот. И ако тој не го претставува моето мислење, јас имам право да го критикувам, затоа што јас сум го гласал за да оди во парламент. И друго ми ветил. И друго, и јас зависам од неговата одлука, од одлуката на политичарите. Но ти, господине, не зависиш од тоа што ќе испеам јас. Никако не можам да ти наштетам. Или можам да ти го разубавам денот, а ако не го сакаш мојот начин на пеење, мојот начин на музицирање, мојот стил на музика, слободно мени канал. А зошто да ме навредиш? Никаква допирна точка, ние ниту телепатска немаме.